приказната за Калеш Ангја. Во првите векови од османлиското робство, за разлика од христијанското население, од другите делови од Македонија, населението во Мариово било слободно и така се однесувало при посетата на поголемите градови, како Прилеп и Битола. Токму при една таква посета, кога мариовците во поголема група биле да пазарат во Прилеп, момчињата кои биле во групата биле грабнати и испратени да бидат јаничари. Едно од тие момчиња били петгодишниот Ангеле, брат близнак на Ангја, од фамилијата Сирмевци во село Старавина. Ангеле бил однесен некаде далеку во Османлиската империја, а Ангја во родното Старавина израснала во убава црномуреста девојка, заљубена во нејзиниот врсник Стојан, со кого заедно израснале. При една посета во село Витолиште, убавата Ангја му запнала за око на кадијата, кој ја грабнал и ја однел во своите сараи во Прилеп. Но ниту примамливите ветувања за богатство и раскош, ниту заплашувањата и заканите по нејзиниот живот, не ја убедиле Ангја да ја смени својата вера и да стане жена на кадијата. Омразата кон оние кои го грабнале нејзиниот брат, љубовта кон Стојан и силната вера, и дале сила да издржи до крај и да ја зачува својата чест. Во меѓувреме, нејзините најблиски дознале во која куќа се чува Ангја и успеале да ја спасат, а потоа се повлекле во Мариово. Според легендата, ова е и вовет во така наречената Мариовска буна од 1564. До 1565. година, во која Ангја и Стојан се едни од водачите. Сепак, и покрај смелиот отпор во тврдината Пешта, во станиците на крај биле поразени и под Синџири биле одведени во Цариград.